Здраво, здраво! Вие го гледате шоуто за млади Нови херои! Леле, Ген, ти се верува ли дека стасавме до финалето? И ми се верува и не ми се верува бидејќи работевме за време на пандемија и стварно е успех што стигнавме до тука. Јас се согласувам со тебе, а нашите гледачи може да забележат дека денеска сме Цивилка. така е и денеска не заземаме Страна, бидејќи ги поддржуваме и двата тима по дедакво и им посакуваме среќа. А вие, драги гледачи, доколку ја гледавте претходната епизода, тогаш сигурно знаете кои се нашите финалисти. Идеме кај финалистите. Ајде. Еве ги нашите Рона, Матеј, Сара и Мила се нашите финалисти, кои што многу интересно дека сите доаѓаат од различни градови. Односно, Гостивар, Кочани, Тетово и Скопје. Така, агент, но друго интересно е тоа што Сара и Матеј од почетокот беа пар Да. во мојот зелен тим. Добро, Мила и Рона не беа пар, но беа представници на твојот жолтиот тим, така? Да, и баш ми е драго дека сите се финалисти и мислам дека фер би било ние да ги поделиме Сара и Мате бидејќи веќе се знаат едни Мислиш со други. така? Да. Ќе Мислиш биде дека тоа? пофер, да. Да, јас сметам дека е фер, бидејќи навистина добро се познаваат. Да. Кога слушнав дека не сум со Матеј, беше тоа очекувано од моја страна, но секако како да кажам се натажив на некој начин, бидејќи бев навикната со него да снимам и дружбата ни беше како секој со својот партнер што беше најблизок, така и јас со него бев најблиска. Маичките ве молам. Ја. Зелената дај ми ја мене. Жолтите се мои. Да. Ова финале решивме да ги поделиме овака. Првото место, односно Сара, добива да жолтка биде мајче. во пар со четвртото место или Мила. Односно, Мате како второ место да биде со Рона. Рона. Значи идеме Кочани, Тетово со Гостивар и Скопје. Интересно значи- финале ќе биде. Така, агенти, тоа значи дека оваа епизода ќе се снима и во Скопје и во Тетово. А каков предизвик имаме? Оваа година избравме еден поинаков предизвик, бидејќи живееме во едно поинакво време. Кажи го. Нашите финалисти ќе собираат дигитална опрема, а потоа истата ќе треба да ја донираат на своји врсници кои што немаат компјутер или било каква опрема. Да, некои од нашите херои веќе почнаа да ги снимат овие видеа. Па затоа Ајде да ги видиме. погледнеме. Здраво, здраво, херои! Еве сме тука во градскиот парк и моментално ја започнуваме мојата хуманитарна акција. Искрено сум задоволна што од самиот почеток дека имаше деца кои што веднаш донесоа буквално цело куќиште, монитор, тастатури, мауси. Тука ќе останеме уште 3 часа и како што сме тргнале, мислам дека и супер ќе завршиме. И навистина супер завршија. Кој бил во парк таа недела, знам. За другите, еве фотки. Pasi që gjeta disa shokë të cilë më ndihmuan për të gjetjen e disa pjesëve të kompjuteresh, shkova domethënë tek një gobist dhe luta që të më jepnin ajrin e presion të bëj pastrimin e tyre. Рона не само што нашла компјутери, туку почнала и со чистење. Матеј пак товари цело комбе, а му помага другиот наш херој од Кочани, Ники. Хероите многу сериозно си ја сватиле оваа работа и тоа многу ме радува. Ево откаде Сара планира да побара донации. Сето ова финалистите го направија пред снимањето на финалето.
Што ли можеме да очекуваме на снимањето? И пред да започнеме, морам да ви напоменам уште нешто, дека треба и да ја кренете свеста кај нашите граѓани. Тоа дали ќе го направите со најобичен начин, со комуникација со луѓе во улица, дали со делење флаери или со цртање во улица, тоа е сосема ваше. Тоа е ваш избор, бидејќи мора да напоменеме дека се во време на пандемија се пренесува онлайн, а има многу наши соученици и врсници кои што не може да ја пратат наставата онлайн и овој предизвик е за нив, да им помогнеме и да ја кренеме свесна дека сите сме поодговорни во нашето општество. Јас и Гент нема да одиме со вас за време на овој предизвик, туку ќе оди по еден представник од страна на жирито. И тој ќе оценува не само колку опрема ќе соберете, туку колку сте креативни, колку сте комуникативни, како разговарате еден меѓу друг, како ја ширите веста и како ја подигнувате свеста кај граѓаните. Дали сме подготвени? Да. Тогаш одиме. И започнува снимачкиот ден. Да видиме што ќе направат финалистите во тимови. Во Скопје ги имаме Сара и Мила. Брат, значи, сега сме во финалето, стигнавме. Чекај. Малце диши. Да поминеме прво на ретроспектива и да седнеме тука. Ајде. Ќе почнам јас. Ајде. Значи во Гостивар прво ги прашав сите своји пријатели дали има некоја стара IT опрема. Се најдоа многу такви, собрав доста многу. Потоа испратив барање до општината за средба со градоначалникот, ме прими, но затоа што тоа е тендер, не знам дали ќе стасат на време. Значи понатаму ќе добиеме тоа што треба. Океј. Ти? Епа, јас викендов во парк организирав хуманитарна акција која што ја промовирав преку социјални мрежи, медиуми и така натаму. Си направив едно убаво штанче со масичка све и ги пречекував луѓето, искрено доаѓа, ги оставаа компјутерите и све, собрав доста, зборам неколку компјутери, многу тастатури, мауси, еден тон IT опрема. Исто така имам и едно изненадување, кое што сега ќе ти го кажам и нема да биде изненадување, ама добро. Една компанија исто така сакаше да се приклучи на акцијата, да донира и тие компјутери ќе одиме подоцна да ги превземеме во Дебар Мало. А другото изненадување, кое што не го ни спомнав, ама еве го сега ти го кажувам, и пак не е изненадување, ќе одиме во Карев, за да имаме еден интересен разговор со мојата професорка по македонски јазик и литература и ќе ни објасни повеќе за тоа што значи да се биде хуман во време на пандемија. Прво место би ни било Карев, затоа што еве го тука. Во исто време, во Тетово, Рона го чека Матеј. Нестрплива е и делува како да има се испланирано. Да видиме. Како си? Стигнал време? Да, Добро си? добар. Како поминаше во пат? Супер помина. Искрено прв пат доаѓам во Тетово. И Ама како ти е? од прв поглед добро изгледа, само има многу гужва Да, како има што многу гледам. гужва. Кочан е многу мир град. Па да. Помирен од И Тетово. дали си собирал стари компјутери и други адрес? Да. Ти собра? Да, и уште ќе собирам. Треба да одиме сега кај една локална телевизија, да вам кажем нашата порака. И нашиот предизвик за Да, што нашиот дојдовме. предизвик и да собереме уште. Па супер. Што Сега- чекаме тогаш? Ајде да одиме. Ај, да не касниме.
Матеј, кој е за прв пат во Тетово, има навистина добар водич. Каде ли го носи Рона? И дали е тоа телевизија? Здраво. Здраво, како сте? Мате. Витаме се, Едвард. Хајде дошли ме на студио. Рона договори во интервју во локалната телевизија. Po, fillimisht jemi emision televiziv, reality show, Herojteri, të cilat mundohen që të bëjmë zgjedhjen e problemeve të shumta që ne i hasim si të rinj, në mënyrë që të bëhemi domethënë zëri atyre që nuk mund të marrin domethënë iniciativë Do të thënë pak më fillim të prezantoni për veten tuaj për biografinë tuaj. për jetën time kështu. Jam nxënëse. Po, kupton. Po, tamam. Kobi në cilit jam. Po, pastaj çfarë paraqet ky reality show? Po. И по краткиот брифинг со водителката, нашите херои се подготвени за озвучување. Јас ја надгледувам целата ситуација. Се е под контрола. Рона и Матеј ја објаснуваат причината за гостувањето на гледачите на телевизијата и испраќаат повик за донирање на стара IT опрема. Не им е лоша идејата за привлекување на луѓе кои би сакале да донираат. Фалемдери чук Рона че иши, фала многу што бевте дел од нашата емисија. Фала и ви на Се вас што радувам ни многу што примивте. имаме вакви млади што сакат да прават промени во нашето општество. Благодарам многу. Супер поминавме. Да, супер поминавме. Сега што е следно? Сега треба да одиме кај еден мајстор, да видиме што треба да собираме. Па ајде, што чекаме да одиме? Pra ishte kënaqësi shumë e madhe që sot në emisionin ton të pasmëngjesit kishim të ftuar dy të ri, të cilët dëshirojnë të bëjnë ndryshime në shoqërinë tonë, Ronën dhe Matej. Në fakt ne si televizion përkajmë gjithmonë të rit të cilët janë aktiv, super aktiv, si që ishin rasti protagonistëve të ditës së sotme, që merren me projekte të ndryshme e që e mendojnë të mirën e shoqërisë. Ronës dhe Matej që dëshiroj shëndet edhe çdo të mirë në misionin të cilin dhe ata e kanë. Во меѓувреме, тимот во Скопје има друга стратегија за решавање на предизвикот. Можеби не делуваат многу активни, но може таков им е стилот. Пристигнуваат на закажаниот состанок во средното училиште на Мила. Добар ден! Добар ден, добар ден. Како сте, драга професорка? Добра сум, добра. Ви Ева, како мака. сте? Едно поздравче од социјална дистанца. ето. Како што зборуваме. Имаме протоколи, се разбира. Како Како се- заради вашата безбедност. Точно така. Како се осеќате да направиме едно интересно интервју на нашата тема, колку е важно да бидеме хумани во време на пандемија? Па нема проблем, слободно. Моментално сме во тој тек учиме преку онлайн настава, да речеме. Што мислите вие за таа онлайн настава? Кои се проблемите кои што таа ги има? И секако еве кога вие тие проблеми можеле да ги решите, како би се справиле со нив? Проблеми имало секогаш и во нормалната настава, така и во оваа настава на далечина. Се соочивме сите со најмногу со техничките проблеми, бидејќи многу од учениците немаат, например, компјутер дома или немаат лаптоп со камера, значи немаат технички услови, некои од нив можеби немаа интернет, така што тоа беа основните проблеми со кои што се соочивме на почетокот на учебната година. Постојано гледаме да ги надминуваме овие проблеми, така што им помогнавме на неколку 20 на ученици од нашето училиште. Јас би се надоврзала на тоа дека некои ученици немаат услови за да следат онлайн настава, односно настава на далечина.
Па затоа ние организиравме една донација, односно собирање на некоја IT опрема, која ќе биде донирана на тие ученици што немаат услови. Па прашањето за вас е колку е за вас важно ние да бидеме солидарни во ова време на пандемија. Хуманоста и солидарноста се дел од секојдневието. Мора да внимаваме нели секогаш да помогнеме онаму каде што најмногу е тоа потребно, посебно во делот на образовниот процес каде што учениците еве тешко се снаоѓаат со опрема која што им е неопходна за да ја следат наставата. Во секое време, значи, ви стоиме на располагање да организираме акции за дополнително донирање на компјутери и различна IT опрема и да ви помогнеме на било кој начин за кој што ќе побарате од нас или сакаме да се вклучиме едноставно сите и како училиште и како општество. Благодарам многу професорке, баш сум среќна што не поддржувате во ова што го правиме на било кој начин што можете. Имам едно изненадување за вас. На вистина? Да. Да, па заедно со некои од колегите и пријателите наши обезбедивме 2 компјутери кои што би сакала сега да ви ги донирам за вашата хумана акција. Состанокот не беше само едукативен, туку жолтиот тим доби и донација. Напред! Натоварени, среќни, Мила и Сара се поздравуваат со професорката и продолжуваат со својата мисија. Пораки да стига. Види бе, Матеј, уште пораки имам. Колку вредеше да што бевме на телевизија. Вредеше, браво, Матеј, супер. Ајде да продолжиме. Тука требаше Да, да земеме тука близина. компјутер, така? Треба да ме бари, ево. Те звони. Ало? Мирдита? Сиени? Mirë, faleminderit. E pash besoj se keni pa emisionin dhe më thënë në mëngjes. Besoj se për këtë shkak na keni thurë edhe ju neve. Po, desha të adhuroj për fëmijët që s'kan nevojë për një kompjuter. Po. Këtu afër jeni besoj? Po. Каде е тоа? Тука. Ајде. Слушнав за програмата што го држите и сакам да учествувам јас на вашата емисија, да донирам еден мал лоптуп за деца кои сакаат да учат онлайн. Ви благодарам многу. Супер, подори слушалки. Изволите. Фала ви многу. Сакам и другите да гледат и да учествуваат во вашата акција што сте. Да, вие што го донеравте сега ќе оди во добра намера. Супер. Уште една порака? Да, уште една порака имам. Каде е тоа? Ево тука. Супер. Мирдита. Откако се појавија на телевизија, нашите херои станаат звезди. Телефонот на Рона постојано звони од луѓе кои сакаат да донираат. Супер. Браво, Верона, бе, браво. Сега треба да одиме дома кај мене да видиме што сме собирали уште. Епа, ајде. Жолтите пешачат долго со опремата во раце. Можеби на тој начин сакаат да го привлечат вниманието на потенцијалните донатори. Сара, чекај малце човече. Многу се тешки овие. Дај, овдека ева да седнеме да одмориме, може? Ела, спушти ги тука. Многу е тешко ова. Кажав дека имаме многу за одење. Да, ама ајде, ќе се снајдеме некога. Сигурно. Па ајде оваа пауза да се искористиме продуктивно, може? Може. На што мислиш? Па, нели претходно бевме во Карев за да имаме една убава информативна сесија за колку е важно да бидеме солидарни во ова време на пандемија. Меѓутоа, како оваа солидарност би влијаела на други бранши, би се запрашала? Еве пример екологијата можеби. Можеме да направиме едно интервју со едни другарки кои што ги имам, ќе им се јавиме бидејќи не се во Македонија во моментот. И ајде нив да ги прашаме што мислат на оваа тема. Ајде тогаш, бараки. Чекај сега.
Еве ги. Еј! Здраво, Здраво. дечки! Дали може да кратко да ни кажете кој сте вие, да се представите, нели, и да ни кажете со што се бавите? Јас сум Катерина и заедно со Сара, која е мојата најдобра другарка, водиме Инстаграм профилот Yes for Less. Како уствари дојде нашата идеја да отвориме еден профил, ваков профил, како што кажува името Yes for Less. Сакаме да промовираме еден подржлив начин на живот, кој вклучува нели помалку создавање на отпад, помалку купување на работи кои не ни требаат и слично. И тоа е она што го видовме на Инстаграм во Македонија. Нема многу вакви профили и мислиме дека има многу луѓе кои би сакале да водат еден ваков живот, меѓутоа не знаат од каде да почнат, мислат дека е невозможно или дека требаат многу пари да се купат тие алтернативни производи. И ние сакаме да им покажеме како со мали чекори може да се направи позитивна промена за нашата планета. Супер! Сара? Според тоа што го кажавте, можам да заклучам дека сте добри екологистки. Па според ваша проценка, може да ни кажете колкава количина на електронски отпад се прави во рок од една година? Според статистиките што ги најдовме на интернет, значи во 2020 се создале околу 53 милиони тони на електронски отпад. Звучи како преголема бројка, но да го ставиме во контекст, тоа е еднакво на тежината на 5300 ефелови кули. Вау, окей, тоа се стварно огромни бројки и очигледно растат, па затоа гледаме дека е голем проблем. Меѓутоа, ајде да се надоврзаме на тоа што навистина денеска е важно. И ќе поставиме едно така интересно прашање. Според вас, колку мислите дека ќе се намали загаденоста доколку секој од нас кој што има можност би донирал барем по едно нешто од електронската опрема која што имаме дома, особено на оние кои што им е најпотребно? Сега малку тешко да се каже нели нека конкретна бројка или процент колку би се намалило, меѓутоа доколку ваквите акции имаат масовно учество од голем број на граѓани, ќе има и масовен позитивен ефект, бидејќи електронскиот односно електронските производи содржаат многу тешки метали, како например литиум кој се наоѓа во батериите, олово, жива и слично. Многу е битно или да се донира или да се рециклира, но никако да се фрли во генерално добре, бидејќи после тешко е да се отстрани. За крај, прашањето кое денес на сите го поставивме, односно колку е важно да бидеме солидарни во овој период на пандемија? Според мене секогаш е битно да бидеме хумани, не знам, секогаш сум била дел од организации да се помогне на една или друга страна, меѓутоа да, сега во овие времења е многу битно, значи побитно што е од порано, да бидеме хумани и како што кажа Мила, значи сигурна сум дека многу луѓе по дома имаме, не знам, слушалки, тастатура, дури лаптоп што работи, може би не е најбрзиот лаптоп на светот и ние сме купиле понов, меѓутоа на некое дете што нели треба да следи онлайн настава би му завршило огромна работа. Така да би ги поттикнала сите слушатели да почекаат да видат што имаат по дома и доколку најдат нешто што се уште работи, да се обидат да го донираат и нели да може некој друг да го искористи. Дечки, фала ви многу на одвоеното време и се надевам ќе се слушнеме понатаму за да направиме нека друга интересна акција. Фала ти многу, Мила. Чао. Мислам дека е време да ги земеме и другите компјутери. Треба. Станеме да одиме? Ајде. Морам да признам дека и жолтите имаат интересна стратегија. Покрај собирањето на компјутери, организирале и интервјуа поврзани со електронскиот отпад, но и важноста да се биде солидарен и да се донира. Може ли некој да ни помогне веќе? Фуки, дај ме помогни малце. Одба. Ајде.
друго да не треба. Не, толкова. Фала, Фуки. Здраво за вас. Надежно другите компјутери што ги собравме претходно ќе бидат на збирното место. Ќе ги донесам. Така? Да, би требало некој да отиде да ги донесе. А ајде ние да ги земеме и другите. Ајде. Абе, сега сме супер, ама каква идеја би дадела за да собереме уште повеќе работи? Мислам дека сакам да направам штанд тука за своја информација и со Ники го фармавме Да, трансформаторот. познато ми е. Овој трансформатор. Да. Ова е твојот предизвик, така? Да, ова беше мојот предизвик. И сакам тука да го направам штандот и после да ги викнам комшиите од домофон дали имаат стари компјутери да собереме. Ау, ама многу згради има. Како би можеле само јас и ти да го направиме тоа? Јас викнав другари да ме Вистина? помогнат. Да. Тие сега ќе дојдат. Па еве ги дечките. Браво, дечки. Браво. Значи сега местиме штанд и одиме по зградите. Да. Бајде да се фатиме тогаш за работа. Рона во финалето се враќа на местото каде со својот предизвик остави трага во незините раце. Дали е ова трансформаторот кој ќе им донесе среќа на Рона и Матеј? Deri sa ne do të të fillojmë që ta shpendojmë këtë mesazhin Hamer, ju mund të vazhdoni të thirrni komshit nga domofon. Видимате? Абе, браво, дечки. Другите кај се? Веќе донесе ти. И тие ги донеса? Па супер. Браво, бе. Многу пораки имам ги донеса. Па супер бе, Матеј, треба и ние да го помогнеме. Ајде ние да идеме по другите згради да видиме дали има некој што ги студира. Ајде, да одиме. Имам тасатура и глушецот. Леле, ви благодарам многу. Фала ви многу. Колку да ми седи, може да го употребите. Браво за Тетово и свесноста на граѓаните кои живеат таму. Погледнете. Значи, завршивме со твојот дел, ама јас да се пофалам за мене. Мојот соберен дел од компјутери, тастатури и глувчиња ќе пристигне скоро и мислам дека ќе имаме добра количина на компјутери. Супер. А они пошто се стари, треба да ги чистиме моци. Каде ќе ги чистиме? Па вулканизер, Матеј. Ау, Ќе одиме бе. таму. Па ајде, што чекаме тогаш? Ајде да одиме. Кај е ваму? Тук. Еве ги тука ги оставиле сите. Од кај се овие компјутери? Па, има тука една биоклиника која што моментално се релоцира. Мојата професорка по англиски од ABC им кажала за хуманитарната акција што ја прават викендот и они наместо да ги фрлат сите компјутери кои што се сосема функционални, решија да ги донираат на сето ова што го правиме. Супер, одлично. Само како ќе се однесеме ние?
Па е полека. Ајде земи по еден, ја ќе земам од таму еден. Не бива. Фуки! Фуки! Се научите лошо, ама ајде Ајде пак е ова. Ајде. Еве ја ќе го земам другиот монитор, полека ќе се однесеме. Опа! Фуки оптимистот помага кај едниот, јас скептикот кај другиот тим, да биде избалансиран. Fillimisht, dita ime nisi normal, disi me stres, për shkak se kisha domethënë të planifikuar të bëj mbledhjen e kompjuterëve dhe pjesë vjetra kompjuterike. Nuk shkoi domethënë aq si e kisha planifikuar, domethënë mund të them nga ana pozitive për shkak se erdhën edhe më shumë ndihma nga siç kisha planifikuar. Domethënë gjatë rrugës duke kërkuar tek servisi domethënë të vjetër, gjetëm edhe njerëz të tjerë të cilët na ndihmuan, edhe gjithashtu këtu në lagje. Besoj se pati impakt të madh domethënë shfaqja jonë në televiziv, në emision televiziv domethënë bashkë me Matejn sot në mëngjes, për shkak se na thirrën domethënë shumë njerëz në telefon nga numrin që e dhash. Dhe po ashtu në lagjen time erdhën edhe shumë ndihmuan njerëz të tjerë. Falenderojmë shumë partnerit tim Matejn për punën e palodhshme dhe bashkë të miqtë mi të cilët i kam në shkollë. Денот ми помина феноменално, со тоа што Рон имаше премногу идеи кои повеќето од нив беа многу добри. Исто така не очекував толку многу работи да збереме како што збравме. Исто сакам да се заблагодарам и на помошта од незините другари и другарки. Тие ни помогна многу во овој случај. Идејата што бевме во живо на телевизија мислам дека беше одлична, бидејќи гледателите на телевизија ако има нешто да донираат, го добија нашиот број и тие ако сакаа нешто да донираат, звонеа на Роне и така можевме да ги собереме работите што ги собравме. И крај на акцијата. Време е да се спореди трудот од двата тима. Леле, уморни лица. Се уморивте? Да. Многу голема работа сте завршиле, дечки, многу опрема сте собрале, но имате решение што ќе правиме со ова сега? Како ќе го решиме ова? Джокерот тука. Джокерот тука? Дај здраво! Најнеочекуван. Извинете, ама не ми држеше срцето да не им помогнам на овие амбициозни финалисти во моментов. Ми се допаѓа твојот одговор, но не смеш да им помогнеш. Знам дека не смеам, оваа помош не е директна помош, туку е индиректна, затоа што мораш да ми извиниш и простиш, ама многу ми беше мерак. Одлична работа сте завршиле, јас ви честитам и затоа како изненадување ви го носам најпознатиот кавадарчанец во последно време после градоначалникот, кој што се вика Борче Стаменов. Дајте еден аплауз за Борче. Браво Борче. Здраво. Прво искрено фала ти многу што дојде на мојот повик и што ми се придружи. Второ, те повикавме, имаш тешка задача, треба да оцениш која од овие две екипи кои што е тука ќе добие повеќе бодови, според опремата која донела и според тоа кое што може да се склопи и да се направи. Иначе, за оние кои не знаат, Борче Стаменов е кавадарчанец кој што од прилика од пред 4 или повеќе години се бави со собирање на донации. 5 години до пред некој ден. Супер, за кратко полнолетство ќе славиме. Собира донации од стари компјутери, потоа ги средува, ги поправа и ги донира на оние на кои што се најпотребни. Јас прочитав еден статус, краток, извини што прекинав уште еднаш. Статусот не знам дали вие го имате прочитано, дали го имате Борче за пријател на Facebook. Тоа беше една за мене срцепарателна
кратка приказна за една фамилија која навистина им е потребен еден компјутер кој што служил за детето за да се образува во училиште и буквално донел огромна радост и денеска се уште трае. Компјутерот кај што прочита, нели, уште го користат после една година, благодарноста беше кажана и тогаш, али ете сега денеска им текнало, знаеш, виделе на Facebook некои други статуси дека се донираат уште компјутери. Едноставно текнало да се благодарат уште еднаш и мене ми е баш мило што ете нашите донации уште ги користат учетници за учење. Ова што деца, мислам и целата ваша емисија на што вика, ми е баш мило, изгледа како некој мини донира компјутер и драго ми е што вакви работи постојат, нели, што учениците едноставно се помачиле да соберат колку толку донации. Сите овие што однесат, нели, во кавадар ќе бидат проверени за исправност. Вака на прво гледање, мислам дека сте собрале доста квалитетни компјутери, околу 90 до 95% ќе бидат искористени. Она што не се искористува... Што нема да се искористи? Да, тоа што не се искористува, имаме некој неформален договор со нула отпад од Скопје, кој што еднаш два пати во месецот поминуваат кај мене во фирма. Тој отпад што не се користи, што останува како шут, да не кажам, го прибираат и на прописен начин го уништуваат како не би се загадувала животната околина. Борче, нула отпад, нула профит со твојата фирма или невладина. Вака широкодушен човек како тебе, малце ми е жал да дава сега тука суд да не речам, но ќе мора. Така да повели, прошетај, види, разгледај. Да, можеш да забележиш по маиците да не ги сгрешиш, овие се зелените. Среќа имаме во боја денеска телевизија не е црно-бела, па можеме да видиме како изгледаат маиците. Ако би одлучувал по количина, би рекол дека жолтиот тим е зелениот, извини, зелениот, јас малку со страните имам проблем. Да не си далтониста. Да, можно. Од друга страна, од оваа страна гледам на понови компјутери, значи што би требало да се искористат повеќе, но сепак за победник би го одлучил зелениот тим да не сгрешам уште еднаш. Добро. Ако више морам. Аплауз, ви честитаме, супер. Ке се разложиме ние после за моите компјутери што ви гледаме, тоа ќе говориме после. Борче, имам ја уште едно прашање, тоа е во согласно со новите херои. Дали имаш списоци на луѓе што можеме да ги донираме овие? Да, значи кај мене редовно се пријавуваат луѓе на кои што им треба компјутер. Имам направена страна на Facebook, Донире компјутер. Таму секако што сака да добие компјутер, барем кај мене такви се правилата, должен е да прикаже било каков доказ за неговата социјална состојба. Значи тоа може да бидат мали примања, невработеност и слично. Значи, али до сега не се случило некој да остане неуслужен или без компјутер. Освен оценките моментални на Борче, исто така донесуваме, односно има поени за инвентивност, иновативност и лидерство. Така да не е работата завршена. Чао Владанка, чао Ген. За резултатите ја мислам. Сега е време за резултатите. Ајде Борче, да ти го покажам градот на тебе да видиш какви убави. И конечно дојде време за да го прогласиме еден од овие два тима за победник на втората сезона на Нови херои. Виде? Што да видам? Резултатите. Стигна? Од кого? Од жирито. Ги гледам. Ке ги кажи, не, ај кажи ги ти. Ај ти. Ај ти. Мислевте дека си заминав, но не. Знам дека сакате да ги кажете резултатите, знам дека ви се брза, знам и дека кандидатите чекаат, но мојот предлог е таа чест да ја дадеме на амбасадорката на Америка во Северна Република Македонија, нејзината екселенција Кейт Брнс. Повелете. Welcome. Hello. Hi. Hello, everyone. Wow. Zdravo Novi Heroi. Look, it is so exciting to be part of this TV show and to finally meet these dynamic young people who have dedicated themselves to improving their communities by working in teams with peers from diverse backgrounds. You guys have done an amazing job, and frankly, everyone who participated in this show, you are all heroes to all of us. You have showed, even in this time of the COVID-19 pandemic, that where there's a will, there's a way. You found a way to beautify your neighborhoods, to bring people together for common positive action, and to raise awareness on really important issues like cyberbullying, quality education, and discrimination.
And you did it all safely, protecting everybody's health in the process. Really, for everyone who participated in the show, all of the new heroes, you're an inspiration, and I hope that not only members of the New Heroes audience, but young people throughout this country, throughout the world really, will follow your example, because you bring the best ideas, the fresh ideas, the energy and the innovation into making positive change. So I'm here, in addition to congratulating all of the New Heroes participants, to announce the winners of Season 2 of New Heroes. Very excited for this honor. Again, congratulations to everyone, but this year's winners, Season 2 New Heroes, are Mate and Rona. Congratulations, Destiny Urime. Thank you. Thank you very much. And congratulations to you all as well. Thank you. It's fantastic. Епа, драги мои, ја слушнавте одлуката. Ги добивме победниците и од втората сезона на шоуто за млади Нови херои. Тука се разделуваме со вас до некоја следна прилика. Но тоа не значи дека вие не треба да останете мотивирани од нашите херои. Бидете локален херој, ние секако ќе дознаеме за вас. Чао! Првично сакам да кажам дека овој серијал прво ме научи дека пред камера не треба да се има толку трема и не е толку тешко. Потоа ме научи нешто многу важно, а тоа е дека при секој тежок услов може да се најде некое решение за тоа да бидеме ние солидарни и хумани. Мислам дека ќе биде лесно, не, мислев дека баш ќе биде надпреварувачки и ќе имаме надпреварувачки дух меѓу нас и не беше лесно. Сите беа упорни во нивните предизвици и беа имаа самодоверба во нив дека ќе го достигнат финалето. Të them të drejtën, për të bërë gjetje në kompjuterave ishte disi punë e vështirë, për shkak se e dija se nuk do mund që të gjeja aq shumë ndihmë, por ndodhi e kundërta, mblodha aq më shumë nga se prisja. Од ова шоу си одам со прекрасно искуство и прекрасни спомени, нови пријателства и многу нови научени лекции. Малку сум тажнат бидејќи заврши, но надежно повторно нешто вакво ќе има и ве охрабрувам сите и покрај шоуто и се да бидете херои во вашето мало. Нови херои е едно многу кул младинско шоу што ни е многу потребно на нас во овие простори, бидејќи сметам дека младите ја преземаат иницијатива, супер се, активни се и во време на пандемија наоѓаат решение на секаков можен проблем, што за мене како личност е многу важно да го видам тоа. Последнава финалето, последниот предизвик го решија на многу интересен начин. Собра тоа што го собра ќе го донираат. Нормално тука беше и Џокерот кој што им помогна, но сепак мора да кажам дека сум многу задоволна од сите херои кои што се пријавија во шоуто и сметам дека вакви шоуа треба да има многу во медиумскиот етер. Shajpërket sfidës të sotshme jam shumë i lumtur pasi që arritën heroin tanë me sukses të mbarojnë dhe të mbledhen atë shumë pajisje që për disa të rinj të vendeve të ndryshme ishte mjaft sfiduese, ndërsa sa i përket digitalizimit apo temës të cilën e keshim të përzgjedhur si produksion, unë po mendoj që është koha e fundit që të gjithë banorët e vendit tonë të fokusohen drejt digitalizimit pasi që ajo është e ardhmja. Ние тука се одјавуваме, а вие? Останете херој во вашето мало, во вашиот град, во вашата улица. Останете мотивирани и херојски расположени. Ова беше втората сезона на младинското шоу Нови херои! Браво, значи секоја чест. Честитам.
Thank